Плинот поевтинува за 5 денари по литар, од досегашните 59 на 54 денари, што според владата е резултат на конкретни мерки за стабилизирање на пазарот. Од полноќ, Макпетрол ја намали малопродажната цена на течен нафтен гас, односно плин, за 5 денари по литар, од 59 на 54 денари. Истовремено, во трговијата на големо е евидентирано намалување од 10 денари по килограм, што во пресметка значи приближно 5 денари по литар. Владините проценки се дека намалувањето веќе се рефлектира и кај останатите бизниси на пазарот. Ова намалување не е резултат на моментална пазарна состојба, туку на анализа на Државниот пазарен инспекторат и договор со трговците за намалување на бруто маржите. Ова не е уште еден изолиран чекор, туку системска реакција на пазарот која доаѓа како резултат на јасен институционален сигнал и координација. Сакам јасно да потенцирам дека ова намалување не е резултат на краткорочна пазарна случајност. Претходно владата донесе и сет мерки како намалување на ДДВ-то и акцизата на горивата, како дел од поширок пакет за ублажување на ценовниот притисок. Исто така, најголемиот снабдувач со нафтени деривати Окта овозможи попуст до 3 денари по литар до крајот на април за горивата. Поддршка за земјоделците беше овозможена и преку ограничување на маржите за трговците кои увезуваат ѓубриво од странство. Според ММФ пак, Македонија е на третото место по обемот на превземени мерки за помош на граѓаните и бизнисот.